Нов парен котел за потребите за затоплување во Општинското основно училиште Свети Кирил и Методи. Истиот денеска беше пуштен во употреба по завршувањето на монтажата во изминатите неколку денови. Потребата за нов котел се наметна поради загубите на нафта до кои доаѓаше поради дотраеноста на стариот. Ние имавме предвидено како совет милион денара за оваа целокупна работа, меѓутоа со позитивното наддавање значително се постигнаа пониски цени. Току ова моравме да го направиме, бидејќи претходниот котел кој што можете самите да го видите, не беше во употреба, имавме континуирано проблеми со негово одржување и Општина Велес реши да финансира во еден нов котел кој што има моќност од 580 киловати, кој што и самиот е доволен да го загрева ова училиште. Во функција е уште еден помошен котел од 400 киловати, со што ќе се надминат проблемите околу затоплувањето од минатото, а кој исто така наскоро ќе биде заменет со нов. Минатата година во ова основно училиште се одвиваа интензивни реконструктивни зафати. Следната недела пак, според најавите, ќе се работи во Општинското основно училиште Блаже Коневски. По завршувањето на целокупната постапка со сите гарантни рокови, училиштето ни е дефинитивно комплетно обезбедено. Знаете, го реновиравме пред само година дена. Еве и овој дел што беше горлив, бидејќи стариот котел пропушташе, течеше нафта, се одливаше сето тоа. Не смееме да дозволиме загуби да има. Знаеме енергенците дека се доста скапи, така да продолжуваме со вложување во образованието. Да кажам дека во текот на викендиве ќе почне и промена на дел од прозорците во Основното училиште Блаже Коневски, каде што кабинетите кои што се најкритични во сегментот на затоплувањето. Новиот парен котел е набавен со средства од буџетот на Општина Велес.